Ова е редовниот термин за најновите информации од Велес регионот, Македонија и светот. Со што ја започнуваме последната работна недела од месец јануари, погледнете по настаните на денот. Се запали куќа на Којник, навремената реакција спречи голема катастрофа. Институциите подготвени за второто полугодие од учебната 2016-2017 година. 60 милиони евра европски пари за поддршка на земјоделството и руралниот развој во земјава. Огнени јазли зафатија куќа на Којник. Брзата реакција на соседите и навремената интервенција на територијалната противпожарна единица спречија да се избегне голема трагедија. Освен причинетата материјална штета на семејството Маневи, спречено е пожарот да ја зафати и соседната куќа. Се запали куќа на улица Слава Петков број 66 на Којник предпладнево, но нема повредени. Причината е материјална штета на покуќнината на семејството Маневи. Пожарот го пријавиле соседите во територијалната противпожарна единица, а со брзата интервенција на пожарникарите, пожарот навреме е локализиран и спречено е истиот да се прошири во соседната куќа. Никој немаше. Ја испаднавме, ние отидовме лекови да си земам, јас вчера си дојдов од болница од Јасеново, бев 12 дена таму. Имаше само половина дрвчета во огинот, немаше ништо друго. Синот ми ускопи у болница и он се лечи од алкохол. Се ја до социјално земе оштета напред, 2 години кој што ми земе на вакуите, тие пари што ги зема оштета. Брзата интервенција на пожарната беше пресудна за ефикасно справување со пожарот. На добра среќа што граѓаните одма реагираа и ние одма дојдовме. Ако закаснеме бар 15-20 минути, рачунете дека тоа ќе беа серија куќи каде што тешко ќе можеше да се спречи. Па се уште не е увидена штетата колку ќе си дојде надлежен инспектор, ќе види, но сепак големата трагедија се спречи за проширување на соседните куќи и куќата истата што е запалена е спасена, значи не е целосно уништена. Во локализирање на пожарот учествуваа 10 пожарникари и 2 возила на територијалната противпожарна единица. Поради непристапноста на теренот, само помалото возило можеше да стигне на местото на настанот. Граѓаните активно да се вклучат во расчистувањето на снегот и мразот пред своите стамбени згради, фирми и домови, апелираат надлежните. На овој начин ќе помогнат во безбедно движење на граѓаните, но и на возилата. Снежната покривка и мразот кои со неделе ги има на улиците представуваат проблем и го отежнуваат движењето на граѓаните, но и на возилата. Ова особено представува проблем во повисоките делови на градот. Ниските температури предизвикаа и штети на водоводната мрежа. Совеста на граѓаните треба да биде на повисоко ниво од територијалната противпожарна единица со апел до граѓаните. Апел до граѓаните да ослободат патот не само за пожарната и за брзата помош, но и тоа што е таков ни градот кој што ние мораме заеднички да настапиме за да можеме да ги спречиме овие катастрофи. Покрај службите кои се ангажирани во расчистувањето на снегот и мразот, треба да се вклучат сите граѓани. Согласно Законот за јавна чистота, Законот за јавни патишта, како и Законот за животна средина, граѓаните имаат обврска пред своите куќи да го исчистат снегот, а при тоа истиот да не би попречувал во одвивање на сообраќајот. Премиерот Емил Димитриев вели дека логично е новата влада да биде составена од победничките политички партии, од македонскиот и албанскиот блок. Заврши зимскиот распуст. Учениците од денеска се враќаат во училишните клупи. Околу 270.000 ученици, од кои 188.000 основци и 80.000 средношколци, денес го започнаа второто полугодие од учебната 2016-2017 година. Образовните институции целосно подготвени, функционираат сите системи за затоплување. Учениците наставата ја следат во топли простори соодветни за зимските услови и ниските температури.
Денеска официјално се отворија вратите на образовните институции за учениците, што значи стартува второто полугодие од учебната 2016-2017 година. Иако во зимски услови, сепак училиштата се целосно подготвени. Поради ниските температури, дел од нив имаа проблеми со системите за затоплување, истакна Чадиев при денешната посета на училиштата и интернатот, но потенцира дека проблемот е надминат. И покрај тоа што во одредени училишта имаше проблеми околу измрзнување на радиатори, директорите се потрудија да обезбедат нормални услови, односно грејење во сите училишта во средни, основни и секако и во интернатот во нашиот град. Значи, наставата во Велес почна да се одвива нормално. Зимскиот распуст позитивно влијаеше на здравствената состојба на учениците заболени од грип, вели Ѓурчиновска, додавајќи дека се направени сите превентивни мерки за безбеден престој во ученичкиот дом. Пред почетокот на второто полугодие од оваа учебна година се изврши дезинфекција и дезинсекција согласно препораките на Министерството за здравство и Комисијата за заразни болести, така да и доста, односно голем број од учениците кои што беа отсутни на крајот од првото полугодие, веќе се забележува дека таа бројка на отсутни ученици е драстично намалена. Според информациите од училиштата, бројот на отсутни ученици е значително помал од оној кој беше на крајот од првото полугодие. На социјалните мрежи некој креира лажна слика. Неточни се обвинувањата дека нема затоплување во основното општинско училиште Васил Главинов во Велес. Кај на терен да ја провери ситуацијата. Директорката Николова вели дека ова е обид да се наруши угледот на училиштето. Покрај сите овие ниски температури, сите знаеме какви беа ниски температурите, Васил Главинов, значи второто полугодие го отпочна навремено со успех и со парно грејење во сите кабинети, во ходници, така да учениците сега нормално можда не е достигната таа температура затоа што 20 дена не бевме во училиштето, меѓутоа парно грејење има во училиштето и не е во ред кога се пишува за нешто, а што не е вистинито. Денес учениците работеа во наставната програма, ја следеа и првата смена и втората смена. До крајот на овој месец ќе биде објавен првиот повик за ИПАР-2 програмата. На располагање се 60 милиони евра европски пари за поддршка на земјоделството и руралниот развој во земјава. За разлика од ИПАР-1 програмата, оваа програма нуди повеќе новини, но и многу поедноставна постапка за аплицирање, а може да аплицираат сите регистрирани земјоделци, правни лица и земјоделски задруги. Со првиот повик за ИПАР-2 програмата, кој ќе биде објавен до крајот на овој месец или почетокот на февруари, земјоделците и земјоделските стопанства можат да побараат пари за реконструкција на досегашните и за реализирање на нови инвестиции. На овој повик право на аплицирање имаат сите регистрирани земјоделци, правни лица и земјоделски задруги. За разлика од ИПАР-1, оваа програма нуди повеќе новини, но и многу поедноставна постапка за аплицирање. Голем е интересот на земјоделците за програмата за ИПАР-2. Сега е во најава, ја очекуваме да излезе до крајот на јануар месец или почетокот на февруар. Земјоделците кои доаѓаат во нашата работна единица ги евидентираме, потоа ќе ги посетиме сите села и ќе ги известиме заинтересираните земјоделци. Најмногу заинтересирани има за набавка на нова земјоделска механизација. Програмите кои се одвиваа последните неколку години, евидентно е, значи со почињање на овие програми ИПАР-2 и програмата за рурален развој, евидентно е подновување на земјоделските стопанства со нови механизации. Најмногу со трактори, мулчери, атомизери и друга попратна механизација. Ќе бидат активни три мерки. Едната се однесува на примарните производители, а другата на преработувачите. Со третата мерка пак ќе се финансираат малите бизниси во руралните средини. Сите заинтересирани апликанти потребно е да ги посетат регионалните единици на Агенцијата за поттикнување и развој на земјоделството и од советниците да побараат бесплатна апликација со технички предлог проект. Подполнетите апликации треба да се достават до агенцијата, каде по потпишувањето на договорот следува
следува реализирање на инвестицијата, а повратокот на истата е од 60 до 65%. Зголемен е бројот на заинтересирани земјоделци кои набавуваат мулчери, при што вршат органската материја или отпадните прачки остануваат во самите лозија. Само тука че ги советувам земјоделците кои планираат да ги дробат прачките, претходно да извршат по бербата на гроздето да извршат заштита на лозови од насад. Во наредниот период, велат од регионалната единица на агенцијата, ќе бидат одржани трибини и директни средби со земјоделците од Тиквешијата, каде тие ќе бидат запознаени со начинот на аплицирање, а во канцелариите на агенцијата можат да добијат листа преку која ќе се информираат од каде да ги набават сите потребни документи за апликација. Премиерот Емил Димитриев вели дека логично е новата влада да биде составена од победничките политички партии од македонскиот и албанскиот блок. Формираната снежна покривка насекаде во Македонија ги заштити есенските посеви од екстремните минимални температури, но поларниот студ може да предизвика измрзнување кај младите лозја и овошки. Издржливоста на посевите во ваквите услови е многу поголема од овие измерени температури. Но минималните температури сепак забележани во изминатиот период укажуваат на опасност од делумно измрзнување на родните окца кај виновата лоза, особено кај младите насади. Според агрономите, повремените врнежи од снег во наредниот период ќе одржат снежната покривка на ниво која е доволно за заштита заради фактот дека и сувиот мраз го испарува снегот и ја намалува дебелината на покривката. Есенските посеви се заштитија од врнежите од снег, а обезбедија и потребна влага на почвата. Зголемената снежна покривка од новите врнежи од снег во сите региони во земјава ги заштитуваат посевите од минимални температури за да не дојде до измрзнување. Што се однесува до овошките, агрометеоролозите препорачуваат, доколку постојат услови, да се отстрани снегот од дрвцата за да не дојде до кршење на гранките. Деновиве имаме поумерени температури на воздухот, што пак овозможува нормални услови за презимување кај посевите, овошките и виновата лоза. Во наредниот период се очекуваат температури до -7 степени, но нема да ја променат оваа состојба. Агрометеоролозите велат дека евентуални штети се можни само кај кршење на гранките поради големата густина. Наскоро нова премиера во Велешкиот театар се подготвува Ана Комнена. Паралелно ќе се подготват уште 4 нови проекти финансирани од Министерството за култура. Зафирчев потенцира дека покрај соработката со Македонската опера и балет и фестивалот Импакт, годинава ќе соработуваат и со филмската продукција. Актерите од Народниот театар Јордан Хаџиконстантинов Джинот од Велес ја подготвуваат Ана Комнена. Текстот е на Сашо Димовски, а режијата ја подпишуваат Ненад Витанов и Васил Зафирчев. Оваа представа всушност е последната премиера од минатогодишната програма на Велешкиот театар. Текстот по кој се работи е второ наградениот текст од конкурсот за отварање на новата театарска зграда. Премиерата се очекува некаде до средината на месец февруари. Станува збор за голема продукција, византиска тема во која учествува речиси целокупниот ансамбл на театарот, а вклучени се неколку наши постојани надворешни соработници и неколку млади студенти по актерска игра. Зафирче вели дека оваа година Министерството за култура ќе финансира 4 театарски представи, во 3 е застапено современото драмско писмо. Ќе се соработува и со Македонската опера и балет, а секако и годинава ќе се подржи фестивалот Импакт. Но ќе се соработува и со филмската продукција. Зафирче вели дека засега нема сознание дали новите филмски македонски остварувања ќе бидат поставени на репертоарот. Минатата година, како што знаете, имавме интересни филмски остварувања од кинематографија кои ретко имаме можност да ги видиме, како што е иранската кинематографија, корејската, кинеската. Станува збор за исклучително атрактивни филмски остварувања кои што ретко имаме можност да ги погледнеме, но драго ми е што таа пракса за таква дисперзија на филмска програма низ повеќе градови во државата ќе продолжи и следната година, се надевам и наредните години.
се со цел да се поддржи филмското творештво, да се поддржи потребата на публиката да доаѓа во театар заради недостигот на автентични, адекватни киносали кои ќе вршат редовни кинопроекции. Зафирчев потенцира дека посетеноста на настаните кои се одржуваат во новата театарска зграда е одлична, очекувајќи дека и годинава ќе се бара билет повеќе. Со формирање на новата влада ќе се надмине кризата и ќе започне реализацијата на проектите кои ще се од интерес на граѓаните, истакна премиерот Емил Димитриев. Меѓу другото, тој потенцираше дека партијата целосно го властила председателот Никола Груевски да ги води разговорите за состав на новата влада. Во продолжение останатите вести од Македонија. Логично е победник со победник да состави нова влада, вели премиерот Емил Димитриев. Тој посочи дека ВМРО ДПМН како партија легитимитетот за преговори ми го отстапи на председателот Никола Груевски. Штом има нов момент, јавноста ќе биде информирана, вели премиерот Димитриев. Логично е да победниците да составуваат владата. Самиот настав, како што кажавте, победник со победник доволно кажува. Нашата партија и извршниот комитет и централниот комитет го овласти председателот Никола Груевски да ги води разговорите за составување на влада. Кој ќе има нов момент ќе има изјава или соопштение за истото. Во моментов не сакам да преюдицирам било што околу преговорите кои што се во тек. Како и сите граѓани на Република Македонија очекувам да ја надминеме кризата, на никого не му е во прилог тензична состојба во која институциите се во грч, граѓаните се во некоја неизвестност. Очекувам целото тоа да биде релаксирано со формирање на новата влада, бидејќи постојат многу потреби кои што треба да бидат реализирани за граѓаните, а кои што се дел од програмата со која победивме како партија на изборите. Рокот до кога мандатарот Никола Груевски треба да го обезбеди мнозинството и да го предложи новиот состав на владата е 29 јануари. Преговорите се во тек, вели премиерот Димитриев, напоменувајќи дека по формирањето на новата влада очекува надминување на кризата и отпочнување на реализација на проектите кои се во интерес на граѓаните. Според новата одлука на Регулаторната комисија за енергетика, малопродажните цени на бензините, дизелот и екстра лесното масло за домакинство од ноќеска на полнок се намалуваат за половина, односно 1 денар. Според оваа одлука, новата цена на Евросуперот BS95 ќе изнесува 66 денари за литар, што значи 1 денар помалку од претходната цена. За 1 денар се намалуваат и евродизелот, кој од ноќеска на полнок ќе се продава по цена од 52,5 денари, а екстра лесното масло за 41 денар. Само Евросуперот BS98 се намалува за половина денар и новата цена ќе изнесува 68,5 денари за литар. Просечната цена на суровата нафта на светскиот пазар изнесуваше 54,2 долари за барел, а курсот на денарот во однос на доларот изнесуваше 57,93 денари за долар. Во текот на изминатата недела на телефонската линија за медицински совет Ало докторе имало 1543 повици од 15 септември 2014 година, кога почна да работи телефонската линија. До сега имало 134.982 повици. Линијата е достапна секој ден 24 часа со цел да се овозможи непосредна медицинска консултација во моментот на појава на различни симптоми на нарушување на здравјето. 25 доктори се достапни за медицински совет. Повиците се од граѓани од сите градови на Македонија. Јавувањата се за широк спектар на најразлична симптоматологија, најчесто за респираторни симптоми, зголемена телесна температура, сезонски вируси, настинки и кашлици. На сите оние лица кои побарале медицински совет на телефонската линија Ало докторе им е дадена здравствена помош со совет и соодветна симптоматска терапија. Во најновите информации и избиднувања од светот, Трамп со нови преговори за нафтата, Пекинг зборува за важноста за единствена Кина. Спасувачката операција продолжува. Можно е пронаоѓање на уште преживеани лица во несреќата во италијанскиот хотел Ригопијано, откако на 19 овој месец снежна лавина го затрупа хотелот.
Засега од подурнатините спасувачките екипи успееја да спасат 9 лица, од кои 4 се деца. Пронајдени се и тела на 6 лица, од кои 5 мина веќе се идентификувани. Се трага по уште 23 лица. Полицијата соопшти дека еден преживеан и тројца загинати биле пронајдени следејќи го сигналот на нивните мобилни телефони. Ке почнеме преговори во врска со Северноамериканскиот договор за слободна трговија, за миграцијата и за безбедноста на границите. Ова го изјавил председателот на САД Доналд Трамп, обраќајќи им се на службениците на администрацијата во Белата куќа. Трамп најавил дека наскоро ќе разговара со лидерите на Канада и Мексико за Северноамериканскиот договор за слободна трговија. Овој договор е во сила веќе 23 години. Трамп за време на предизборната кампања нагласи дека доколку биде избран за шеф на државата, повторно ќе преговара за тој договор со цел да обезбеди поповолни услови за Америка. На 31 јануари Доналд Трамп ќе оствари средба со мексиканскиот колега Енрике Пења Нието. Хеликоптер кој бил дел од борбите со екстремистичката група Боко Харам се урна во близина на границата на Камерун со Нигерија, при што загинаа 6 лица, меѓу кои висок камерунски воен генерал, пренесува бета. При несреќата загинале еден командант на камерунското воено воздухопловство, тројца други високи воени лица и двајца војници. Повеќе држави со своји војски учествуваат во борбите против Боко Харам, која има претензии да го прошири своето влијание во Нигерија кон незините соседи. Потпоралот на Министерството за надворешни работи во Пекинг, Хуа Чунин, изјавил дека новата американска администрација треба целосно да ја разбере важноста на политиката за единствена Кина. Новиот претседател на САД ја нарушил децениската практика на Вашингтон и прифатил телефонско јавување од тајванската претседателка Џан Ингвен, која му упати честитки за победата. Веднаш потоа новиот американски претседател даде знак дека политиката за единствена Кина е изложена на преговори. Кинеската влада го смета Тајван за своја одцепена провинција, која доколку има потреба, ќе била превземена со сила. Работнава недела ја започнавме со нешто повисоки температури од изминатите денови, променливо облачно, но со повремени сончеви периоди. Температурата достигна до 6 степен. Во продолжение деталите за Вардарскиот регион. Ова беше и последната информација. Јас ви благодарам за вниманието. Од мене пријатно.